Централната банка направи надолна корекција на економскиот раст. Наместо очекуваните 3,2% во април, стапката на раст сега е проектирана на 2,13%. Причина за намалувањето на проекциите според гувернерката Анита Бежовска се слабите остварувања во делот на инвестициите во првата половина од годината, но растот на економијата и во иднина ќе биде условен од инвестициите, како и од домашните политички случувања, вели таа. Клучните ризици и натаму продолжува да биде инвестициската активност. Ние се уште за третиот квартал предвидуваме пат на инвестициите и постепено влегување во позитивна зона дури во четвртиот квартал. За годината во целина предвидуваме пат на инвестициите. А на годишна основа остварување на позитивни стапки почнувајќи од 2019 година. Сепак и покрај ваквата предпазливост, уште еднаш би апострофирала дека ризиците се присутни и ако тука имаме поголеми одстапувања од нашите очекувања, можни се и надолни одстапувања кај вкупната стапка на раст. Јавниот долг кој за три квартали достигна 48,2% според Бежовска не е ризик за домашната економија, но во периодот што следи, вели таа, треба да се внимава со задолжувањата. Паѓаме од фискалната стратегија на Министерството за финансии, која што значи постепено намалување на буџетскиот дефицит, што е предуслов за да може да има и намалување на јавниот долг, зашто износот кој што е потребен да се обезбеди преку задолжување во голема мера корелира и со износот на буџетскиот дефицит. Доколку се оствари таа фискална стратегија на постепено консолидирање на буџетот, тоа ќе значи и помали притисоци за натамошен раст на јавниот долг. Најголем ефект на растот оваа година ќе има извозот, а во годините што следат ќе биде домашната побарувачка. Со закрепнување на економијата во 2019-та се очекува раст од 3,5%, во 2020-та 3,8%, а во 2021-та 4% раст. Нагорна ревизија оваа година ќе има цените на нафтата, храната и металите, но надолни се очекувањата за 2019-та. Инфлацијата ќе падне на 1,6%. Според Светска банка растот годинава ќе биде 2,3%, според ММФ 1,6%, но најоптимистички се очекувањата на владата со раст од 2,8%.